Струмичките матични лекари кои денес ги контактиравме, велат дека апсурдна е одлуката, но се чувствуваат и понижени и не ги сакаат овие пари за убедување на пациентите да се вакцинираат, туку сакаат награда за досега вложениот труд во пандемијата, за лекувањето на болните од ковид и за тоа што се први на контакт со заболени пациенти. Наместо 30 денари по вакциниран пациент, матичните лекари бараат да бидат покачен капитациониот бод од 63 на 90 денари, поради нивните заложби во ковид пандемијата, за кои, како што велат, не добиле ниту денар помош од државата. Тие на Фејсбук почнаа и кампања за откажување од бонусот од 30 денари по вакциниран пациент, доколку успеат да го убедат да се вакцинираат повеќе од 70 одсто од нивните пациенти, мерка што ја воведе владата на последната седница за поттикнување на вакцинацијата. Докторите преку социјалните мрежи спроведуваат и повик тие 30 денари да бидат донирани за лекување на граѓаните. На последната владина седница, владата донесе одлука да ги награди матичните лекари по 30 денари од пациент за опфат на вакцинација на 70 проценти од нивните пациенти. Направија математика, па така велат дека прикрепени пациенти кои што ги има кај некој матичен лекар е околу 2500, а просекот е околу 1000, така што сумата за надоместокот не треба да се занемари. За сега нема да се применува ниту мерката за задолжителна вакцинација или негативен ПСР тест во јавниот сектор, истакнува министерот за здравство Венко Филипче, но смета дека дополнителната мерка во некоја форма на вакцината да биде задолжителна не се исклучува, согласно со искуствата и примерите кои ги даваат другите земји во периодот што доаѓа.